Над 8,5 илјади домаќинства со ниски приходи ќе добијат субвенции за струја од 600 до 800 денари. Доколку овие домаќинства направат заштеда на електричната енергија од 10%, споредено со истиот период лани, тогаш ќе имаат дополнителни 200 до 300 денари намалување на сметките. Годинава за оваа мерка се предвидени 60 милиони денари или 1 милион евра. Согласно програмата за самец со приходи до 18.000 денари, за домаќинство со два члена до 25.000 денари, за домаќинство до три члена до 30.000 денари, намалување на сметката ќе биде 600 денари, додека за домаќинство со четири члена со приходи до 36.000 денари и за домаќинство со пет члена и повеќе члена до 43.000 денари, намалувањето на сметката ќе биде 800 денари. Минатата година, преку оваа мерка беа субвенционирани 4379 домаќинства, а се исплатија 33 милиони денари, додека годинава се очекува да бидат поддржани над 8,5 илјади домаќинства. Во 2023 година продолжува финансиската поддршка за домаќинствата за фотонапонски панели, сончеви термални колекторски системи, како и замена на ПВЦ или алуминиумски прозорци. За овие три мерки се предвидени 70 милиони денари или 1.150.000 евра. Доместување на дел од трошоците за вкупени и вградени сончеви термални колекторски системи во домаќинства до 30%, надоместување на дел од трошоците за купени и вградени ПВЦ или алумински прозорци за домаќинства до 50%, доместување на дел од трошоците за купување и инсталирање на фотонапонски електроцентрали за производство на електрична енергија до 6 киловати за сопствена потрошувачка за домаќинствата, на градба на која има право на сопственост или користење до 30%. Јавниот повик за субвенционирана електрична енергија е веќе објавен и ќе трае до крајот на февруари, додека за трите мерки за енергетска ефикасност огласите ќе бидат објавени на почетокот на март.